Добар ден, почитувани медиуми. Караванот на Министерството за јавна администрација денеска е во општина Куманово, каде што ја спроведуваме кампањата под мотото "Сите заедно" за професионална и квалитетна јавна администрација. Ова е втора дебата која што се организира под покровителство на јавната администрација во соработка со ЗЕЛС. Би сакал најпрво да ги поздравам нашите домаќини, градоначалникот на општина Куманово, господинот Максим Димитриевски, и партнерскиот министер во оваа кампања, господинот Златко Перински, министерот за локална самоуправа. Ние досега од собраниска процедура повлековме 3 клучни според нас закони, кои што ги квалификуваме како почеток на реформите во јавната администрација. Се работи за Законот за вработени во јавниот сектор, Законот за административните службеници и предлог Законот за стручно усовршување и обука на административните службеници. Како што сте веќе информирани, Министерството за јавна администрација отпочна еден циклус на дебати, на јавни расправи, работилници, со крајна цел да дојдеме до еден заклучок во кое што ќе ги вклучиме сите страни кои што се заинтересирани за овој процес во еден транспарентен, слободен, инклузивен, демократски процес, да ги чуеме ставовите, мислењата на сите кои што се засегнати од овие закони. Да потенцирам, ова е втора дебата во рамки на ЗЕЛС. Благодарам исто така до ЗЕЛС за можноста да отвориме ваков тип на расправи. Се надеваме дека овие расправи ќе трајат некаде до октомври, со цел да сите овие предлог законски решенија ги вратиме во собраниска процедура до крајот на годината. Нашата цел, за разлика од минатата влада, е да имаме еден отворен процес, во кој што сите сугестии, како Министерство кое што е отворено за сите, ќе ги разгледаме и по можност ќе ги вклучиме во сите овие предлог законски решенија. Се надевам дека оваа дебата ќе даде посебен допринос во подобрување на сите овие законски решенија, за кои што сметаме дека треба да бидат не паушални, туку солидно, содржајно направени, да бидат квалитетни, но најважно од се да бидат системски и понатаму следи процесот на имплементација на овие закони. Ви благодарам.